Климатските промени кои се чувствуваат се со брзина и времетраење кое не било осетено во последните 120.000 години. Според експертите за животна средина, овој процес е настанат најмногу поради штетните гасови произведени од човекот од почетокот на индустриската револуција. Што можеме ние да направиме? Како ефикасно да ја користиме енергијата? Како да употребуваме обновливи извори на енергија, биодизел гориво, неговата преработка од собирно отпадно растително масло, предностите од воведување на енергетско ефикасните мерки во Виница, беа темите на денешните работилници кои се дел од реализацијата на проектот за енергетска ефикасност во општина Виница. Се одржаа две презентации, две-три презентации на кои што им се покажа која е поврзаноста на климатските промени со енергетската ефикасност, какви мерки може да применат на нивните објекти, дали во домаќинствата и во јавните објекти кои што може да се применат, и беше дискутирано да може да се развијат во иднина за нови пилот проекти на други објекти. Со овој проект извршена е комплетна реконструкција со замена на надворешните дрвени прозорци и врати со петокоморен ПВЦ профил, интервенција на таванскиот простор и замена на обичните сијалички со жичка со флуоцевки и флуокомпактни сијалици во двете градинки во Виница. Токму и овој проект кој што е за енергетска ефикасност во општина Виница, во кој што се опфатени објектите на двете детски градинки, каде што се направи замена на комплетно на надворешната столарија на објектите, при што се очекува, нели, со таквата замена да се подобрат условите за престој во градинките и при тоа да се намали потрошувачката на енергент за загревање на објектите. Мерките, мислам, бројките ќе ги добиеме токму на наредната година, кога ќе заврши, нели, грејната сезона, кога ќе можеме да ги споредиме податоците со претходната година, односно да ги споредиме колку сме добиле заштеда на енергетски ресурси. Вкупната сума на проектот е 49.530 долари, од што половината се обезбедени од програмата за мали грантови на Глобалниот еколошки фонд, а останатите се сопствено учество на општина Виница, на градинката и на нашето здружение Агровиница. Како дел од проектот ќе следува и трибина за енергетската ефикасност во домаќинствата во борба против климатските промени, а сите тие активности ги спроведува Здружението на жени земјоделки Агровинка во партнерство со општина Виница и